Над 64% од грците сметаат дека премиерот и владата имаат врска со прислушувањата на десетици политичари, владени функционери, новинари и бизнисмени. Толков процент одговорили негативно на прашањето дали ги убедила изјавата на грчкиот премиер дека владата и тој лично не се поврзани со следењето на телефоните преку малецизиозен софтвер, согласно резултатите од истражувањето на јавното мислење спроведено од агенцијата АЛКО. На конкретното прашање, позитивно одговориле само 18%, а исто толку рекле дека не знаат или одбиле да одговорат.